Dobro, evo ova je prva oficijalna službena aktivnost na opština Strumica во оваа нова 2013 година. Дозволете уште еднаш на сите граѓани преку вас медиумите да им честитам новата година, да им посакам здравје, береќе, среќа во оваа нова 2013 година. Оваа прва активност е многу значајна, зошто? Заради тоа што ќе допре до сите домови во нашата општина Струмица, во секое село, во секое мало, пред секоја куќа во градот Струмица и населените места. Овој проект на општина Струмица е од 2012 година. Заради специфичноста на работата, почнуваме од почетокот на оваа година со негова реализација. Официјално почнуваме од каде што е редот, од општинската зграда, улица Сандо Масев број 1, но ќе допреме до сите објекти на територијата на општина Струмица. Вкупната вредност на проектот е нешто помалку од 100.000 евра, во зависност од тоа како ќе излезат новите куќи согласно законот за легализација и како ќе бидат вклопени. Значи цифрата се движи помеѓу 5,5 и 6 милиони денари, со тоа што одредени објекти ќе добијат и бројче 2Б, 2C или слично, се со цел да не ги нарушиме традиционалните адреси на граѓаните. Апелирам до сите граѓани за соработка со службите кои што ќе го прават тоа. Изведувач на работите е Раде Кончар од Скопје, подизведувачи се струмички фирми, како што е Биросеф и слични, кои што се занимават со овие дејности. Она која што мора да го знаат граѓаните, согласно законот кој што е донесен и е на сила од 2012 година, секој граѓанин е должен да го одбележи својот дом, својата куќа или колективната зграда во која што живее со бројче. Доколку тоа не го стори, следуваат прекршечни пријави и казни. Но општината со одлука на Советот донесе одлука да општината наместо граѓаните ја спроведе таа активност. Така да, сите куќи ќе бидат одбележени со бројчиња и сите улици, односно сите раскрсници во градот соодветно ќе бидат одбележени со имиња на улиците на самите раскрсници кои што се соочуваат со самите улици. Така да морам да кажам дека со тоа ќе допреме до сите домови, а при тоа ќе олесниме многу на сите стручни, административни, поштарски или било какви служби за полесно изнаоѓање на адресите, а секако и модернизација во животот на граѓаните на нашата општина Струмица.